Контроверзно е тоа што најголема арбитрерност, тоа стално го кажувам, има пола од случаите во полиција завршуваат матно, со непроцесирање. А најтранспарентна е зоната, кога ќе дојде веќе до судење, вие имате, освен во повисоки инстанции, и особено не таму каде што има интерес на јавноста. Граѓанското право и спорови се поподложни на можни злоупотреби од коруптивна и слична природа. Меѓутоа, овие во кривичната сфера, па кои што се на интерес на јавноста, тие редовно, уствари, трпат влијанија највеќе од политиката, многу, многу малку или некој процент од, не знам, од друго место. Така што и со таа позиција на послушност, они не се до крај срекни, а би биле срекни очигледно тогаш кога они би биле сосема сигурни дека ќе бидат заштитени. И гледате они како ги гледаат. Од што заштитени? Заштитени од можни идно гонење. На извршната власт, тоа да сега работи тендери, мендери, слично. Нивниот главен страв е што ќе биде кога ќе си одат или кога ќе паднат од власт. Реформата ја сваќаат како персонална реформа, да ги смениме луѓето од СДСМ, значи од тие, они што ги имаат, пошто они си ги препознаваат кај судиите, кои се нивни, кои не се нивни. И овие што не се нивни, за нив е подобро да ги тргнат. Колку повеќе ќе тргнат од тие, толку е за нив побезбедно.